11 години по неговото формирање и шест по неговото згаснување, специјалните обвинители сега треба да станат предмет на истрага на своите обични колеги или сами себе да се истражуваат. Расте притисокот врз обвинителството да отвори истрага под опрен глас за целосното функционирање на поранешното СЈО. По тврдењата дека специјалните работеле под политички притисоци, си делеле плати од ракав, селективно гонеле политички непријатели на СДСМ и ДУИ, манипулирале со предмети, незаконски примопредавале документи, а имало и случаи каде обвинителите се однесувале како да се штаб на СДСМ. Според адвокатот Драган Пешевски, сите овие обвинувања на екс-обвинителката Леила Кадрију се повеќе од доволна причина обвинителите да отворат предмет под опрен глас. За Алфа вели дека ако има директни политички влијанија, како што сега се споменува, тие работи треба да се испитаат и да дојдат до завршница. Да видиме дали некој порачувал пресуди и дали политиката се мешала во правосудството, иако више тоа знаеме дека е така. Обвинителството, да, по закон отвара истрага под опрен глас, така да тоа треба да го направи. Допрени гласови на повеќе места се слушаат, така да мислам дека тој глас до сега има стигнато и до таму. На ставот дека обвинителите мора да реагираат под опрен глас е и адвокатот Еленко Миланов. За Алфа вели дека самите тврдења се доволна причина да се испитаат сомнежи за повеќе можни кривични дела поврзани со СЈО. Тоа е работа која што мора да ја, како сериозни индиции, да ја прифати обвинителството и врз основа на тие да направи истражување, да ги провери околностите и евентуално во таа насока по допрен глас да покрене постапки доколку најде елементи дека постојат кривични дела, а од она што се слуша таму се укажува на постоење на сериозно влијание, употреба на влијание, 359 и други кривични дела. Специјалното јавно обвинителство, кое беше предводено од сега веќе правосилно осудената за рекет Катица Јанева, се формираше под силен притисок на тогашната опозиција предводена од Зоран Заев. Информациите кои подоцна се појавија во јавноста е дека токму Заев и неговите најблиски партиски колеги биле меѓу најценетите гости во канцелариите на СЈО. Пешевски вели дека е очекувано што имало политички притисоци, бидејќи самото обвинителство било плод на политички договор. Тоа обвинителство, уште од самиот почеток, е политички и организирано, па нормално е да трпи и политички притисок. Има добар дел на добри колеги кои што работеа во тоа обвинителство, тоа не се сумневам дека на добар дел од нив намерите им биле добри, но обвинителството како такво, уште на самиот старт се виде дека не треба да постои. Не знам зашто одредени обвинители беа обични, а други обвинители беа специјални, но тек сега ќе се разјаснува. Од обвинителството молкна прашањата на Алфа дали ќе бидат отворени предмети под опрен глас. По информациите кои беа објавени во јавноста, претставуваат сериозни сомнежи за сторени кривични дела.